Днес имаме особена чест да биде гостин ректорот на Универзитетот од Нью Мексико, од Соединените Американски држави, и тоа е се контакти со постојана, да кажеме, насока на соработка со Соединените Американски држави како земја која е исклучително важна за развојот на Република Македонија. И во таа насока договоривме со ректорот на Универзитетот Нью Мексико соработка во делот на образованието, едукацијата, во делот на педагогијата, во делот на геологијата и во другите науки кои се важни за развојот на универзитетите, и во таа насока наша екипа во текот на ноември ќе го постои во универзитетот и потписите потребни документи кои се за восстановување на таа соработка, за размена студенти и за конкретни соработки во одреден дел на проектни активности. To form relationships, both educational and other opportunities, between our university, this university, and other areas of interest. In which area is possibility of collaboration? Right now we're talking about the School of Education. We've had some other conversations about geology and so forth in terms of our common interest in terms of our two cities. It is first possibility of collaboration with university in Macedonia? This is the first one, yes. If it wasn't for the minister, I would not be here. It's because of him and our relationship that he's encouraging more development with the United States, and I want to thank you for that. Ми представува особена чест сум денес кој дека во Универзитетот Гоце Делчев. Војната академија доскоро беше придружена членка на овој универзитет. Соработката меѓу македонските универзитети и универзитетот од Соединените Американски држави и другите земји од Европа е многу значајна, бидејќи ќе го зголеми квалитетот на образованието на студентите. Многу сум радосен што ќе имаат можност и професорите и студентите да со оваа соработка да студираат еден семестар или предаваат еден семестар во Ново Мексико, што е одлична можност. Дали гледате и можности за соработка директна меѓу Министерството кое го водите и високото образование, посебно Универзитетот Гоце Делчев? Соработката меѓу Министерството и Универзитетот Гоце Делчев е одлична. Има можности за перманентно зекнување на оваа соработка. Ние како Министерство формираме фонд за иновации, каде што ќе биде отворен и за вработени во Министерството, меѓутоа и за студенти, за професори од надвор, каде што ќе ни помогнат да нашите средства што ги имаме да бидат поефикасно и полесно се поправаат, унапредуваат и така натаму. Така да ќе има голема можност за соработка во област.